Викендот во Велес го одбележа четвртиот поред Велес Фест. Саботната беше вечер резервирана за оние кои уживаат во хеви метал, рок алтернатива. Меѓу понудените на велешкото музичко мени, Лоши деца, Понив, Стил Темпл. За нас одлично, само на свириме со бендови што ни се пријатели и овие Darkwood Dub ни се, не знам, мислам што ги слушале како тинеџери. Е за сме различен стил, али задоволство ни беше и а горе беше супер на сцена, мислам, она и публикава добро реагираше на нас, супер беше. А кога си во Велес скоро па невозможно е на менито да нема пастрмајлија. И тука е она вечното, велешка или штипска. Велешка е боља ако ставаат јајца, ама ставаат и пастрма, а у штипската нема пастрма. Следни на агендата препознатливиот тим обединет со името ДНО. Како стојат со први асоциации за Велес? Загаден град, ама сега не е. Мислам, однака, Ептенем, например, почисто од Скопје 100 пут. А велешка пастрмајлија? Не сум појадењето, јас јадам други работи. Така? Да. Не си пробал никогаш велешка? Не, еве сега пробав крајче едно од пастрма, стварно е преубаво. Сум го пробал. Али не сум баш по... не сум гурман, знаеш. Храната ми е стрикли бензин, не ја гледам како уживање, пошто... ете така, се тренирам, живци. Уживањето на Велес Фест 2015-та се заокружи со гостите од Србија, Darkwood Dub. Пред да изгледат на сцена, ни рекоа. Овај бенд пре нас е јако добар, овај... ДНО, ДНО. Овај, баш пошто сад обрадовај томе. Данас био леп дан, лепа ова ливада. За сад ми се чини све супер. Тема ја продолживме и со нив. Ми кад год долазиме у Македонију, бирамо и пробаваме све и свашто што нисмо пробавали, така да смо и данас имали ту едну туру гастрономску. Ако не со полни стомаци од велешки пастрмајли и бендовите и публиката од Велес Фест си заминаа со полни глави од спомени под отворено небо.